Петрова Радинската тврдина овде во Нови Сад не е единственото место каде што домашните и странските посетители можат да уживаат во оние придобивки кои што ги нуди Екзит фестивалот. На неколку километри од тврдината се наоѓа и Екзит селото каде што се сместени сите оние посетители кои што сакаат да го доживеат овој фестивал на малку поинаков начин. Ако во предходниот прилог ја погледнавме темната или ноќната страна на Екзит, во следниот прилог ви најавувам дека ќе може да ги погледнете сите екзиташи и да погледнете како тие уживаат во секој можен момент во текот на денот, додека сонцето е високо над Нови Сад. Предлагам да го погледнеме прилогот. Во урбаниот речник за авантурист стои дека тоа е човек кој целиот свој живот е во потрага по нешто ново и адреналинско. Ако дојдете во Нови Сад за време на Екзит, камперското сместување е идеално место за да се почувствувате како вистински кампер. Па уште ако сте и по природа авантурист, тогаш нема мрдање од оваа дестинација. Оно што останува по завршување на фестивалот Екзит се спомените кои што се создаваат токму тука, во селото Екзит, кое се наоѓа на само 15 на минути од Петрова Радинската тврдина. Идеално место за дружба, нови пријатели и по некоја летна љубовна авантура. Ако мислевте дека тврдината е единственото место каде што има забава, погледнете како е тука. На овие луѓе зборот здодевен им е апсолутно непознат поим. What do you like here the most? That it's crowded? No, I'm kidding. I don't know. We didn't know that it's gonna be like that actually. Okay, what do you do through the day here? Eat hot dogs. You eat hot dogs all day long? And why did you choose camping instead of being in some apartment or a hotel? I believe that being on the camping is part of the whole festival experience. Yeah, you know, of course some luxury would be nice from time to time, but this is what it's all about, like the dancing there and the sleeping and partying over here. So. Дечки, што правите? Си правиме програма за вечер. Како изгледа тоа? А зошто го правите тоа внатре, да не ве... Двор много е студено. Само што апнавме малку да одмориме за тоа. Зошто избравте да бидете вака во камп на место, некаде во некој хотел или апартман? Имаме повеќе комши тука. Какви комши са македонци, ве? Добри се, лико и царе, јано. Да јаја, скроз. Дружите? Да, овак. Инаку, зошто сте во камп, а не некаде во некој хотел или апартман? Па, затоа што нам е Екзит, без кампа, немам појма, ние е тоа. Ако желбата ве води на кај одлична дружба, а емоцијата на кај позитивна вибрација. Освен тоа, имате и по некој пар очила за сонце, костим за капење и широко отворени уши за одлична музика. Тогаш, апсолутно ја заслужувате етикетата Екзит Кампер. Ако го пропуштивте Екзит во Нови Сад, имате уште една шанса. Си Денс Фестивал во Будва. Како продолжение на оваа фестивалска авантура, доколку се одлучите за камперско сместување, барем сега знаете што може да очекувате. Ова е само увертира во она што не очекува наредните неколку дена овдека на Екзит. Екипата на Бекстич, составена од Емилија Бунтеска, Владимир Стојановски и јас Габриела Додевска, остануваме до самиот крај на фестивалот, односно до недела, кога и за истата вечер најавени се хедлајнерите Хрц. Мија, од тука те поздравувам. Toi tu pensais, rendez-vous.